Jag ska ty концерт на етногрупата Чалгија Саунд Систем, синоќа во пациото на Завод и музеј Битола, започна 14-тото издание на Балканскиот етно-фјужен фестивал Локумфест музика и традиција. Концертот се одржа според протоколите за вакви настани, со растојање меѓу присутните кои седеа, со носење маски и задолжителна дезинфекција на влезот. Битолчани синоќа имаа можност да живеат во звуците на чалгиската музика, низ прекрасниот вокал на Добрила Грашевска, како и звуците на Александра Кузман на виолина, Бошко Мангаровски канон, Дориан Јовановиќ ут и Филип Крстевски на тарабука, односно дајре. Со нивната музика не подсетија на традиционалното, а со песните од нивниот нов студиски албум «Тихувај» и дадоа модерна нота на изворното. Иако во целава оваа музичка приказна, во ова музичко патување, ние ќе започнеме од она што е наш корен, од она каде што сме ја исцрпиле инспирацијата, а тоа е македонската музика, македонската чалгија. На крајот повторно ќе се вратиме таму, а на тоа патешествие ќе ви го представиме она што представува наше дете, наше чедо, наше дело. Убаво е кога во еден ваков карантински момент можеме да донесеме и парче уметност и музика, затоа што тоа е еден од начините на кој што се лечи душата. А кога душата се лечи, тогаш и телото се излекува. Локумфест веќе 14-та година пркоси на пазарните, странните и другите превирања во културата, со цврст курс кон културното, културното наследство, културниот туризам. Локумфест е фестивал кој го промовира културното наследство и атрактивен атрибут за развој на културниот туризам. Годинава за прв пат се одржува надвор од старата чаршија, но сепак во културно-историско место. Локумфест останува доследен во својата мисија да промовира македонска музика и музичари. И во изминативе 13 години, овој фестивал ја слави музиката и традицијата на нашите предци, на нашите битолчани, со локум, со кафе и со музика како синоним на средба помеѓу културите во Конзулска Битола. Бројките на овој фестивал се прекрасни, а и имињата се уште поубави. 68 ансамбли изведувачи од 20 земји. Ни сцената на овој фестивал продефилираа учесници од Бугарија, Србија, Турција, Албанија, Словенија, Финска, Данска, Норвешка, Романија, Египет. На Локумфест настапувале Јаков Дренковски, Виолета Томовска, Васка Илиева, Тони Китановски и Чекези Оркестар, Кочани Оркестар и Кинг Велинов, Љубојна Баклава, Сваровски бенд и многу други. На втората фестивалска вечер настапуваат Баклава, додека фестивалот утре завршува со концерт на Љубојна.